Проблемот со дивите пазарџии на градскиот пазар во Штип и денес ги вознемири оние кои редовно и често плаќаат за продажба на нивните производи. Продавачите на пазарот се децидни дека редно време е да се преземат мерки за отстранување на дивите пазарџии, бидејќи не плаќаат ништо, се поставуваат каде ќе посакат, а им ги крадат муштериите. Мислам, тоа е проблем на тука главните што се во пазарот, треба веќе да преземат мерки, пошто ние тука имаме големи трошкови, а они не плаќаат ништо. Не се регуларни, народот го лажат и подкраднуват на вагите, а ние тука сакаме, оти ние сме редовни пазарџии. Значи, јас не сакам 100 грама да фале на некој, пребидејќи он пак ќе дојде кај мене у петок. А они се, денеска сам тука, утре не сам. И мислам, оти не е ферски, плаќаме давачки, плаќаме фирми и давачки, а некој на наша страна това го ќаре. И треба да се преземе мерки. Тука еден период беа изчистени такви диви продавачи. Јас не знам па сега како биде таа работа, иначе беше изчистен пазарот, кога бееме горе. Единствен проблем не е само во тоа што не плаќаат за тезгите. Истите ги лажат луѓето, ги крадат на мера и од некои тезги им недостасуваат околу 300 до 400 грама, велат продавачите. Затоа кај продавачите кои ја продаваат својата роба не дозволуваат да недостасува ниту 100 грама. Велат дека минатата година ги немало, инспекцијата работела на терен, но денес за жал пак се наоѓаат на пазарот. За дивите треба што најпоскоро да се отстранат, бидејќи тие не плаќаат никакви придонеси и треба да се отстранат. Нема друго што да се каже. Ние и лани го имаме истиот проблем, ваа година трижбите. Имаме се пробано, ова мислам, жалење секаде, нема фајда. Земјоделците треба, а вие прекупците не треба. И тоа треба дебело да плаќаат. Оти они три пати повише заработуваат од земјоделецот што произведува. Па, повисоки се. И купувачите велат дека треба да се отстранат дивите пазарџии. Тие треба да плаќаат повеќе затоа што три пати повеќе заработуваат од земјоделците. Сепак, квалитетот на домашната роба не можат да ја заменат пазарџиите на диво кои препродаваат по високи цени. Минатата година на терен постојано беа инспекции, а на терен неколку пати проблемот го решаваше и градоначалникот на општина Штип Иван Јорданов. Целта е да не се мамат купувачите, но и да не се продаваат на места кои не се за таа намена, надвор од просториите на градскиот пазар во Штип.